Председателот на Обединети за Македонија ги охрабрува тутунарите да не подклекнуваат на притисоците. Ги советува протестите да ги организираат, да ги блокираат граничните премини, а не да протестираат пред владата. Криминалната замисла на власта е следна. Ова е нивното сценарио. До нова година протестите да не се интензивираат и да се држат под контрола. По божичните празници сите аргументи ќе бидат на страната на владата. Тутунот ќе почне да калира и да губи на квалитет. Земјоделците ќе бидат истоштени, а за тоа време режимот ќе испрати нови алфи да ги заплашат, како што тоа беше случајот со лозарите. Тутунската мафија, инсталирана во власта, ќе се обиде во најскромна варијанта да украде, тоа е најскромната варијанта, по 1 евро од килограм тутун, или од 25.000 тони тутун да се дозбогати за нови 25 милиони евра, кои ќе завршат на една од чешките банки. Затоа ги охрабрувам тутунарите да не подклекнуваат на притисоците, а протестите да не ги организираат пред владата, туку да ги блокираат граничните премини. Па кога кучниот пријател и советник на премиерот, господинот Драган Павловиќ Латас, ќе тргне со својот джип од 100.000 евра на шопинг или на новогодишни прослави во Грција, веројатно изнервиран, ќе изврши силен притисок врз Груевски за итно решавање на проблемите на тутунарите. Ги повикувам на обединување тутунарите, лозарите, млекарите, зашто само така ќе може да ги остварат своите легитимни права и скромни барања. Обединети за Македонија ќе стои за секое нивно барање и им гарантира дека со доаѓањето на власт оваа нивна голгота ќе биде македонско минато.